Покрај овој пожар имаме уште еден тежок пожар, тоа е пожарот на територијата на општина Ново село, во непосредна близина на границата со Бугарија, на планината Огражден. Нашиот фокус денес ќе биде ставен на овие два пожари. Рано утрово пристигна меѓународна помош од Република Турција, конкретно на аеродромот слета еден турски хеликоптер, како и два турски ер трактори. Двата турски ер трактори, заедно со двата ер трактори на Дирекцијата за заштита и спасување, веќе се полетани и ќе започнат со дејство врз пожарот во Струмичко Ново село, додека еден полициски хеликоптер рано утрово започна со гасење на пожарот на планината Серта, а набргу на него ќе му се приклучи еден армиски хеликоптер и веднаш потоа и турскиот хеликоптер. Се работи за исклучително тежок терен, испресечен со долови, карпестелен терен, ридски терен, каде што има бујна вегетација, трња, грмушки, нискостеблесто растение, но и шума, што исклучително го отежнува движењето на луѓе по теренот.